Добар ден, драги гледачи! Уште едно саботно попладне помените го со нас. Фолкаст Рада започнува. Јас сум сигурна дека ова момче вие многу добро го познавате. Доколку сакате да чуете убава песна, доколку сакате да чуете еден прекрасен глас, останете со нас. Започнува Фолкаст Рада, Кирил и пријателите заедно во живо. Уживајте! Барем од сон не ми бегаш.
baš nekam oči da otvoram, taka znam kje te izgubam, nekam oči da otvoram, taka znam kje te izgubam. Kje si viknam čagi, kje go sotram se to vino, si lečam janovi, što mi praviš angelino. Jesi viknam čalgi, gdje go sotram se to vino. Ako moja ne si ti, nema život angelino. Angel mome, pravo dole,
peso bravo doma. Znaš, pametiš milice, koga si befne, malečki de. Koga si befne, malečki milice, aj koga se dvajica ta. Aj od očiju.
Kakva majka beše, tebe što te
Si te pari mi gizde se vede si te pari mi gizde Esto tini li cara grosha Emilia da joti Thank you.
Ακόμα Χριστός σου λόγω πάντα.
tri godini pole ležam, aman, aman, aman. Za tvojite crni oči, tri godini pole ležam, aman, aman, aman. Očite ti, očite mi, aman, aman, aman. Ti mi se strojnicite. Očite ti, očite mi, aman, aman, aman. Ti mi se strojnicite. Milovanje, maknovanje, aman, aman, aman. To se velat prikazni. Milovanje, maknovanje, aman, aman, aman. To se velat. Otvori go, penđerčeto, aman, aman, aman. Da ti rečam do dva spora. Otvori go, penđerčeto, aman, aman, aman. Da ti rečam do dva spora. Thank you.
Добри дојде повтор пат во Фолкастрада. Многу ми е драго што си повторно дел од нашата емисија. Уште еднаш добри дојде. Благодарам на поканата. Добре ве најдов. Нема зошто да не сум повторно, кога е пријатна атмосферата и радо се одзивам на секоја покана. Кирил, дали си има нешто случано ново од минатиот пат до сега? Од минатото гостување, добро, бев на Цветници, се појавив на фестивалот Цветници. Од тогаш натаму следува само работа. Значи, ние сме во еден период каде што, да речам, има многу веселби, свадби и такви гостувања. Можам да кажам дека постојано се работи со полна пара. Супер. Дали ќе се случува нешто ново во блиска иднина? Во блиска иднина можам за скоро, по не знам кој пат да најавам, дека ќе излезе еден нов, да кажам, видеозапис, тоа е со нова композиција. Веќе видеото е снимено. Снимено е видеото? Да, мислам дека во следниот месец ќе биде и премиерата. Каде се снимаше видеото? Добро, во околината на, Кратово. Има убави локации, убава приказна, весела песничка. Се надевам дека ќе им се допадне на, гледачите и на слушателите. Автори се, песната е на Милан Завков и текстописец е Ѓорги Барбаровски. Тоа е нешто најново вака што можам како да го следно што ќе се случи. И Кирил, ти денеска ни дојда со твоите пријатели. Ова е емисија посветена на Кирил и така, пријателите. Така. Кои се, што се ќе ни ги представиш? Апсолутно. Значи вечерва одбрав така да кажам малку поспецифичен избор на песни, можеби не многу познати, но тоа беше да кажам со цел. Дел од песните ми се искрено мене драги вака. Знам дека се од поголем дел се од различни краеви на Македонија, тоест од егејскиот и пиринскиот дел. Ке им се допаднат. Во случајов сум тука, гости ми се моите пријатели, блиски и соработници, колеги. Вака јавно да ги представам. Значи на хармоника е Дарко Илиевски, мојот колега хармоникашот ансамбл Танец. Веднаш до него слободно можам да кажам прва виолина во Македонија, нема да ми се налото другите, Владко Крстев. Јанер Рафаловски, кларинет во ситуација, инаку многу познат исто така на саксофон. Марко Марковски, ударни инструменти. Дамјан Зифовски, исто така да кажам колега од национален ансамбл Танец. Тука е мојот пријател Тимко Чичаковски, на да може би еве еден редок инструмент што многу мина немале до сега многу прилика да го слушнат вака во живо. Тоа е Тимко. И тука се моите соработници. Јас од оваа страна ќе застанам. Хајде. Коки и Орце Лазаров на бас гитара. Тоа се моите пријатели, соработници
еве јавно да им се заблагодарам што одвоија време да ме придржуваат во оваа емисија, во оваа, да кажам, тешка мисија, зашто сепак и за нив песниве беа немногу, да кажам, слушани, експонирани, а сепак е во живо. Така да, да напоменеме, ако има грешки, да ни простат малку за тоа што е во живо. Кирил, за тоа се пријателите да одвојат време за пријателот, да така дојдат во емисија, убава емисија доаѓаат. Не, апсолутно, јас им најавив дека уште пред да дојдат, дека ќе дојдат во убава емисија, кај убава водителка и поголемиот дел прифатија ради водителката, морам да бидам искрен, не, дека мене, јас така не сум им симпатичен. Тоа е тоа. Кирил, добро, ќе ти платам после за сите ова. Инаку многу, многу добро ти иде водителството. Мене? Да. Ги пристави сите, си кажа се. Не, сепак би продолжил како пејач. Како пејач? Да. Сепак би фатил. Не ти се мешам, тоа е сватби, тешка професија. Па добро сега, тоа е дел од работата и мислам дека уживаме сите во тоа. Кирил, ќе имаш ли време за одмор оваа година, бидејќи нели вашата професија, летниот период, барем јас како што ги гледам работите, се секогаш многу набиена, многу набиена агенда. Како па, добро, е со вистина, викендите се сите зафатени, така искрено да ти кажам дека како ден сабота да речам, веќе го затворивме и септември, веќе нема слободен термин. Браво. Време за одмор, се надевам дека ќе најдам таму веќе на средина на летото и ние малку да одмориме, така да ги наполниме батериите. За следниот период што доаѓа. Така. Ќе има ли покрени ли песната сеја што за некој месец дена што ќе излезе? Дали ќе има некој албумче оваа година? Јас се надевам, ќе ми биде голема желба и меѓу другото тоа ми беше како поидовна работа за да почнам, да кажам, некоја си соло кариера. Искрено, мислам дека се собра неколку песни за албум, недостасуваат. Па, здравје Боже, пред крајот на годинава се надевам дека ќе биде и тоа. Супер. Го чекаме новиот албум. Кирил, многу сум благодарна што беше дел од оваа емисија. И вас, момчиња, ви благодарам што одвоивте време за Фолка Страда. Мене ми беше преубаво со вас и со овие песни и беше прекрасно бидејќи се беше во живо. Така е. Јас се надевам дека и сите наши гледачи уживаа со нас. Так, им се допадне, ако ништо друго, барем да наметнеме некој нова песна, да слушнат, може ќе се пронедат, имаше убави приказни и вакви, такви, љубовни и секакви. Мислам, нека ќе им се бенди са нешто. Убаво звучеше сето тоа. Слушнеме нешто по-различно сепак. Така. Кирил, се гледаме повторно ние. Ти благодарам уште еднаш, поздрав до сите гледачи. А вие, драги гледачи, следате ни следната сабота и не заборавајте во 20 часот и 30 минути во среда да го гледате ова издание, односно репризата. Довидување.